Продолжуваме понатаму со темата спортски туризам, но пред да преминеме на дефиницијата и појаснувањето на овој сегмент од човековиот живот со професор доктор Константин Ангеловски, кој е денеска гостин во емисијата Македонија наутро, ќе го прашаме едно прашање поврзано со претходната тема, а тоа е дали некогаш сте консумирали инсекти? Прво, добар ден до вас и до сите гледачи на македонската телевизија. Ми изненадивте со оваа покана за една тема која што по мене малку е заборавена кај нас. А во однос на вашето прашање, да, поради тоа што доста патувам, сум имал можност и сум се гледа и по мене, мераклија на добра храна. А кога ќе отидете секаде во странство, добро е да порачате оно што е специјалитет на кујна. Во доста држави инсектите се наоѓаат како специјалитет на кујна и меѓу другото, сега ме прашавте пред ова сум јадел и змии и мачки, меѓу другото и скакулци. Така да сето тоа добро сготвено е, така да кажам, перфектно, и ако не знаете што јадете и немате предрасуди, тоа е одлична храна. Немам никаков проблем околу тоа. Значи тоа се прифаќа ни светот како секојдневие, како нешто што е составен дел од сето тоа е култура на живење и култура на осознување на други култури. Затоа што сега мала дигресија, храната представува исто така еден добар сегмент од туризмот, затоа што меѓу другото од оваа лето е воопште во светски рамки. Самиот Гордон Рамзи, кој што е еден од најдобрите шефови на кујна во светот, ја постави неговата теорија дека грчката кујна е најдобрата кујна во светот. Меѓу кој што одма тука скокна италијаните, французите и така натака. Така да, ако сакате да осознаете една култура, морате да се приспособите кон неа. И кога патувате и кога сте турист, добро е сите тие работи да ги осознаете, затоа што во крајен случај глупо е да идете некаде и да јадете паста, која што знаете дека се јаде во Италија. Знаете, тоа по мене барем тоа е мојот начин на сваќање на тие работи. Италијански ресторан во Франција или во Кина не треба да се бави. Па не, во Словенија имате, сите ви кажуваат идете на кебапчиње код Босанца. Викам, ако треба да идам код Босанца на кебапчиње, идам во Лесковац. Ке тркне или до Лесковац, да. Почнавме воведно со исхраната затоа што е поврзана со главната тема на овој разговор, со спортскиот туризам. Да дефинираме прво што значи спортски туризам. Спортскиот туризам е една гранка на туризмот која што е во континуиран подем. Кај нас од различни побуди, така да кажеме, е малку маргинализирана. Прво, доаѓа од аспектот на тоа дека во нашите научни, воопште образовни институции, постои стравот на оние кои што работат во проблематиката туризам да го отворат сегментот на спортски туризам, поради тоа што сметат дека тоа ќе им повлече многу голем број на студенти и така натака, не ја гледат можноста за кохезија на тие два сегмента, кои што и онака се меѓусебно многу паритетни, значи нормални за функционирање и во светски рамки така се и поставени. Спортскиот туризам е една многу широка, сложена пред се и мултидисциплинарна дејност која што бара обединување на една стратегија на една држава околу градење на тој сегмент. Што тоа подразбира? Како што кажавте, внатре во спортскиот туризам дел е исхраната. Мислам, она што е, фуд. Како и кај секој. Да. Како и кај секоја форма на сместувачкиот дел од капацитетите кои што се нужни под за да некој дојде и да престојува, да биде турист. Едноставно има светски нормативи кои што се однесуваат на сместувачките капацитети. Мала дигресија, за да одма за вашите гледачи да бидеме појасни. Да кажеме, светските туроператори не доаѓаат во една дестинација, која што е, да кажеме, и спортска дестинација, како да кажеме, Маврово, Попова шапка или било каде што нема минимум 2500 легла. Значи, тоа е, да кажеме, кај нас никој тоа не го зима во предвид, а кај нив тоа се некои вредности и стандарди врз основа на кои што се гради целата приказка околу понудата. Сега, спортскиот туризам опфаќа еден широк спектар на дејности, од, да кажеме, за нас, како македонци,
познатите навивачки групи кои што реално од Македонија одливаат огромен број на пари онаму каде на што секој европско или светско првенство, особено со ракометари. Да, и сме едни од најпознатите во Европа по точно по тоа. Точно тоа е еден сегмент од спортскиот туризам. Спортскиот туризам е сето она кое што поврзано со спорт, а во исто време не е со надпреварувачки карактер врзано. Значи во истиот момент. Осим ако оние кои што се дојдени да бидат да бидат чинители, да кажеме, од одреден настан, да бидат гледачи. Значи гледачите кои што доаѓаат на еден спортски настан се исто дел од спортскиот туризам. Поради тоа во светот многу од државите се борат да привлечат високо рангирани спортски надпреварувања во својата држава. Кои што сами по себе предпоставуваат голем прилив на луѓе, а со тоа и голем прилив на средства. Они се едноставно еден прозорец, така да кажам, кон светот да привлечат од страна луѓе кои што би дошле за друга дејност, односно за спортска дејност, но во исто време би ги наполниле капацитетите, би јаделе наша храна, би конзумирале наши напитоци така натака, кои што да кажеме меѓу другото нашето пиво е познато и така натака, би сакале да ги конзумираат. Значи заради тоа кажав мултидисциплинарна дејност која што опфаќа многу сегменти. Последен пример и најадекватен пример е последното светско првенство во фудбал, каде на пример допатува 40 меѓу 40 и 50 илјади аргентинци. Може само да претпоставиме каков е тој прилив за буџетот на една држава. Да, тоа е финансиски импакт кој што е од видете, ќе кажам за да почнеме да разговараме со параметри. А и потоа зборот, пропагандата што тие луѓе ако си поминале убаво на таа локација што ќе го расшират, да се 50.000 луѓе, да. Тоа е најдобрата реклама за една држава. И тоа е најдобрата реклама за Точно, значи точно заради тоа кажувам спортскиот туризам не доволно го познаваат кај нас и поради тоа едноставно не се впуштаат во тој сегмент поради тоа што не ги согледуваат или не ги виделе параметрите кои што ги даваат светските фактори. Да кажеме, во 2013 година, како декан на Универзитетот за туризам и менеджмент, имав можност да присуствувам на конгресот на Светската туристичка организација кој што беше во Португалија. Беше дојден министерот за економија, министерот за финансии, кој што кажа дека португалската економија закрепнала од кризата, од финансиската криза во 2007-2008 година, благодарење на зголемување на туристичкиот обем од 3 на 6 месеца во годината. Значи, само за 3 месеца зголемување нив им донело импакт финансиски фактор кој што им овозможил они да заздрават од таа финансиска криза. И нивната стратегија беше да португалскиот туризам од 6 месеца да го зголема да бидат 365 дена во годината. Тоа е индиција на апсолутно сите, тоа е индиција на апсолутно сите држави во светот кои што имаат што да понудат. Посебно во оние кои што имаат спортски можности, за да ја отвориме, така да кажам сега реално темата, можеме да го земеме како пример едно Монако и Монте-Карло. Значи, ностоп ги спомнувам, обично некои умеат и да ми забележат, но параметрите покажуваат нешто сосема друго. Во Монако имате во текот на годината само 6 надпреварувања во автомобилизам, кои што за државата, значи за самата држава, за самото кралство, за самото кнежество, носат 60% од нивниот годишен обрт, иземајќи ги банкарските трансакции. Значи, сето она кој што влегува. Значи, они таму имаат Рели Монте Карло светски шампионат, имаат Historic Рели Монте Карло, значи за историски возила, имаат Формула Е, значи електричната формула, имаат Historic формула, имаат Формула 1, имаат рели на електрични возила. Значи, они отвориле еден спектар каде што рачунете само колку викенди се тоа. Меѓу другото, они таму имаат бол шоу, јахтин шоу, што све не. Тоа се останатите приливи, но кажува дека овие приливи им се примарни. Значи, они по ниеден момент, значи, кај нив Формула 1 не смее да се изгуби. Значи, Формула 1 им дава нови високи нормативи што треба да направат
И они викат, ние ќе го направиме. Треба да се продолжи стазата да влезе во море. Ќе продолжиме да влеземе да, во Да, море. и покрај тоа што Формула 1 се развива, сепак секогаш Монако наоѓа начин да остане компатибилно со развојот на спортот. Значи гледаме нови патеки така. Ги сменија трибините, секоја година Монте Карло ја асфалтира одново патеката каде што се вози самиот F1 викенд. До толку се исплати да се организира еден настан. Значи, рашунете си целата патека секоја година се асфалтира поново. И они изградија нови трибини, нова прес-рум, апсолутно све ново. И успеа сето тоа, значи, рашунете дека тој град почнува со градба на Формула 1 патеката на негдека 28 март и завршува со, нели, растурањето на сите тие трибини така натака негдека околу 4 јуни. Кој тоа сегмент огромен за да може да ги привлече средства, прилив, реклама и слично, пропаганда. Тоа е огромно. Сега кога го гледаме тој сегмент и кога ќе ги видиме можностите на Македонија, мораме да кажеме една работа која што некој сакал да ја види или не, реално се случува на наша среќа. Значи, во Македонија ние немаме доволен развој на спортскиот туризам, зборам од зимскиот туризам. Прво, немаме доволно високо развиен спорт, за да можеме да бидеме дел од големи надпреварувања, например од лиги, меѓународни, европски, континентални и слично, за да можеме да привлечеме големи спортски имиња, а со тоа и да го развиваме спортскиот туризам, меѓутоа имаме природни услови кои што не ги користиме. Точно тоа сакав да го кажам, не се само спортските надпреварувања, они се само еден сегмент од спортскиот туризам. Останатиот поголем дел од спортскиот туризам е она кој што туристичките капацитети со спортските методи на ангажирање на самиот турист го представуваат, односно го водат во сегментот на спортскиот туризам. Например, ако ние немаме развиени спортски тимови кои што би привлекле големи спортски имиња конкуренти, па тие да привлечат публика, имаме можности да направиме тренинг центри кои што би биле на некој начин поевтини, например од француските или италијанските, па големите екипи да доаѓаат тука на подготовки во најмала рака. Најобичниот и најнискиот степен на развој на спортскиот туризам. Се согласувам со вас, но ние мораме да знаеме дека спортскиот туризам има еден сосема друг сегмент. Значи, сите скијалишта во Македонија кои што ги имаме се спортски туризам. Значи, ние мораме да мислиме на нив. Сега, што сакав да кажам, што ми беше идејата? Македонските скијалишта не се развини, како да кажеме, еден Вал д'Изер, не знам, Тигнес, Мадона ди Кампилио, Кортина или било кој Лех и така натака. Но, непипнатата природа во Македонија, поради тоа што не се развиени тие скијалишта, непипнатата природа носи една нова можност, поради тоа што техниката во меѓувреме и новите трендови во меѓувреме идат во корист на Македонија. Зошто? Ќе го земам скијањето. Скијањето веќе во светот 90% од оние кои што идат на скијање се, како да кажам, оние кои што сака да бидат на патеки кои што се добро натапкани, средени, направени каде што скијањето едноставно е уживање. Но од тие 30% се оние кои што се заинтересирани за фрирайдинг. Да кажеме, фрирайдингот во Македонија, посебно на Попова шапка, не сме ни свесни колкав возив има во светски рамки. И каков капацитет има не само шапка, тоа, како ние немаме како значи јас зашто кажав мултидисциплинарна и сложена, потребна од така да кажам обединување и синхронизација и хармонија на сите сегменти и институции внатре во една држава. Значи сите мора да бидат. Ние немаме класичен клипинг на тоа колку дошле зборам туристи за фрирайдинг, колку за одредена деност или друга деност. Што сакам да кажам? Ние имаме во Македонија по моје информации 4 ратрага кои што работат на Попова шапка и каде што доаѓаат од цел свет, па дури минатата година или поминатата, не сум сигурен, еден од светските имиња во сноуборд беше во Македонија буквално на туризам кој што помина така, незабележливо, никој тоа не го забележа. А луѓето дошле тоа да го видат, да го осетат и навистина се враќаат. Што еден туриста се враќа на местото каде значи, што бил? Значи дека нешто е окей. Сега, ние
не го отворивме спектарот, односно државата мора да влезе во тој сегмент, поради тоа што тоа е огромен импакт на финансиски приливи, дека ние имаме една Караджица, Јакупица, Солунска глава. Значи, имаме еден спектар, еден венец кој што дозволува и има можност каде фрирайдингот да се развива. Не мора да биде, например, кога станува збор за развојот на спортскиот туризам, не мора да биде тоа само оние најизвикани, најексплоатирани спортови како скијањето, Формула 1, кошарка, фудбал, одбојка, тоа ми беше наредното. Да, има возење со квадови, параглайдерство, хајкинг. Параглайдерството веќе во Крушево го покажа спортскиот туризам колку. Значи Крушево кога ќе отидете и кога ќе видите што се случува во летниот период, каде што буквално скоро сите капацитети има од сите меѓународни посетители кои што се дојдени во Крушево. Сето тоа окей, ние го гледаме импактот. Значи спортскиот туризам се гледа преку импактот. Што значи како носење на пари? Самото тоа дека во самото Крушево многу фамилии се одлучија своите сместувачки капацитети да ги дадат нели во можност на сместување на сите оние кои што доаѓаат, тоа значи дека има побарувачка. Побарувачката е таа која што е генераторот на сето она кое што значи спортски туризам. Еден елемент или момент кој што покажа дека и во Македонија во наводници многу лесно, нели ништо не е лесно, меѓутоа е остварливо. Може да се дојде до голем спортски настан, Суперкуп од 2017-та, Фудбалската федерација успеа да ги донесе Реал Мадрид и Манчестер Юнајтед во Скопје. Скопје беше одличен домакин, со што тогашната арена Филип II, денес Тоше Проески, некогашниот градски стадион во центарот на Скопје, покаже дека и Македонија знае, може и уме да организира големи спортски настани и практично таа инвестиција која што беше вложена за да се осовремени стадионот, кој што сега е еден од најубавите во регионот, тоа одговорно го тврдиме, покажа дека се исплати таква една инвестиција која што и понатаму е основа за организирање на други вакви големи надпревари. Значи, ке дозволиш, ја не се согласувам со тебе. Ние направивме еден навистина убав центар, спортски центар, но мене секогаш ми интересира гледањето на стратегијата напред. Ние го направивме тој еден, нели, на висина на сите критериуми, направен како што треба, самиот стадион беше изграден. Што потоа? Па затоа и кажав дека имаме услови, дека знаеме, можеме и умееме, само треба да се продолжи, нели? Колку помина 4 години, колку помина? 5, 6, не е битно. Значи колку во меѓувреме ние сме донеле да има активности 0. Значи условите се тука, меѓутоа стратегијата недостасува. Тоа сакав да го кажам. Значи ние мораме не само да градиме, ние мораме стратешки да го употребуваме тоа што сме го направили. Точно така. Значи ние прво и основно имаме хотелски капацитет сега до самиот фудбалски. Колку ние направивме било кој странски, да кажеме, фудбалски институции да дојдат во Македонија, поради тоа што ние сме реално доста јужно, во многу поран сегмент на годината имаме веќе топли денови, каде што може да се реализираат подготовки, колку ние донесовме на тој стадион значи гости. Значи ја ги гледам како гости, не како спортски, значи не донесовме никого. Тука ни е нас проблемот. Значи заради тоа кажувам повторно, може би малце досадно, мултидисциплинарен сегмент, мора сите институции да бидат врзани во едно. Не може тука да има едноставно дисбаланс. Ја не знаев, мора сите се да знаат и мора државата да овозможи, дали преку некои олеснувања, било како во раниот сегмент, значи во потикнувањето на тој сегмент, да го олесни тој сектор, дали преку даношна сфера, дали преку друг некој тип на дејности, зашто да се најде модус, секогаш може да се најде модус. И за да може сето тоа да се потикне. Но Македонија, да кажеме, спортски туризам што е? Македонија многу, не знам, можеби ја грешам, многу мал дел од македонците знаат дека, да кажеме, во Дојран, во некој рани април, таму, март-април, има огромен, кога се отвара риболовната сезона, значи тоа е буквално мерак за очи да видите еден куп на кајчиња внатре со риболовци.
Риболовството е спортски туризам, кој што носи огромен импакт, кој што ние го комплетно го маргинализираме. Значи, многу сегменти има од спортот кои што се комплетно ние не ги маргинализираме, а не дека не се развиени. Значи, локалните оние кои што се таму луѓе и мештани, тоа да кажеме си го секоја година си го имаат. Ама колку од нас тоа го гледаат, идат да го видат или знаат дека воопште се случува. Значи, ние имаме проблем со тоа да ги осознаеме сите наши можности и да направиме една државна стратегија како да привлечеме не само странци, него и македонски туристи. Да останат во Македонија, да не одат надвор, да одлив на средства на Копалник, Златибор, Банско, Пампорово и не знам каде, долги патувања, непотребно сите тие средства 1-2 години инвестирани во Македонија ќе се вратат сигурно. За вашите гледачи една Само Солун не можеме да го замениме затоа што немаме море. Не, тоа е пак како да ви кажам, менталити проблем. Зашто ние не е поврзано со спорт. Живееме за тоа, за да бидеме во Солун и имаме многу работи кои што се многу поубави во Солун. Не дека го деградирам или не е поврзан Солун со спортскиот туризам, чисто како мала дигресија. Имавме дисперзирани студии и во Крушево и во Охрид. Кога бев нели се уште од дека, како професор, разговарав со оние кои што ми беа студенти, колку они беа едноставно утепани од нивните финансиски можности и само викат, професори, ние немаме можности. Не е точно. Можностите се во главата кои што треба да ги отвориме. Затоа што сите во Охрид го гледаат езерото, а никој во Охрид не гледа дека над езерото во планината има туризам. И после 2 години, откако тој им го зборев, и прво имавме сериозни полемики со моите студенти таму, самите кажа, професоре, еден горе купи 2 магариња и со тие магариња и 2 коња здробе, вика, со туристи, само заради тоа што ги носи по оние цркви кои што ние секојдневно не ги гледаме од тие 365 цркви во Охрид. Значи, на некого му текнало. Сакам да кажам, за се постои модел, модус, можност, како сето тоа да се направи. Едноставно, луѓето во Македонија многу милуваат да бидат туристи на кафе некаде. Значи, не милуваат да бидат туристи за да осознаат други култури. Кога ќе видите како грците си ја прават својата... Од секој камен прават споменик. Точно така. Значи, италијаните вас ви продаваат класичен воздух. Новој мост во Венеција се случило тоа и тоа. Пред толку години Господ знае дали се случило или не, али приказката е направена. Значи, они знаат да направат приказка од било што. Ние ги имаме приказките, автентични, значи само доволно е да ги отвориме нашите книги, да земеме да ги прочитаме, внатре ги имаме сите приказки за сите видови на туризам кои што нас не требаат. Никој не ги чита. Поради тоа што за нас е битно да се испие кафе или во центарот на градот или во центарот на Солун, а да кажеме, ако прашаме колку луѓе од тие кои што биле наши туристи во Грција отишле да видат што се метеори или отишле да видат некои други сегменти кои што врска нема со нашето секојдневие, ќе видите дека тоа е многу мал процент. Значи, луѓето не ќе да инвестират, збориме од кај нас, за да шетат за да научат, него и да уживаат во моментот да биде тоа што е и крај. Тука спортскиот туризам не може да функционира, ме разбирате? Значи, ние мораме да учиме од оние кои што веќе тоа го спроведуваат и прават пари. Тоа беше и последното прашање со кое треба да финишираме, одnosno со вашиот одговор. Има ли некој рецепт кој што можеме да го примениме, да го украдеме, да го модифицираме или треба да смислиме нешто наше? Значи, туристот сака кога ќе дојде да го осети автентично. Значи, во Македонија он не ќе да јаде пица. Он сака да јаде гравче, тавче. Сака да проба везени пиперки. Значи, ја од Скопје морам да носам везени пиперки во Бугарија затоа што разбрале дека се добри, ја ги носам. Зашто ние да не ги донесеме нив тука да ги јадат? Ме разбирате? Истото е и со спортскиот туризам. Ние имаме можности, да кажеме, 2007 година, мене од Италија имав една многу добра приказка, која што ми беа на располагање дадени 40 квадови, да организирам тура за 60 луѓе, кои што сакаат да идат по винските патишта во Македонија. Кога влегов во организација, ја видов дека ќе направам прво кривично дело со самото тоа, затоа што ние имаме заштитени подрачја каде што не е регулирано
Движење со моторни средства и слично. Кај нас сето ова кое што се прави све е на диво. Ама вие кога ќе донесете туристи, вие не смеете да си дозволите нешто такво. Второ, ние немаме спасувачка служба која што е на ниво на Република Македонија. Има една во Охрид. Молам? Има една во Охрид која што е високо развиена, меѓутоа таа е локализирана, да. Ние збориме на ниво на Република Македонија. Ние немаме хеликоптер за спасување, камоли нешто друго. Користиме полициски. Значи, ние ако сакаме да влеземе во тој сегмент, повторно ќе кажам, мора државата да направи една стратегија која што има многу внатре сегменти кои што треба да бидат веќе подготвени, за да може сето тоа да се пушти во оптек, затоа што од тоа пари има. Ако може едно Монако да асфалтира све и да менува цел град за да го привлече, да ги привлече парите, можеме и ние да се приспособиме и да се, така да кажам, да се профилираме во едни европски начини на размислување за туризмот и спортскиот туризам, за да ги привлечеме тие туристи. Да се надеваме дека ќе го дочекаме ова и дека за некое време во некоја публичка иднина ќе зборуваме веќе за развиена Македонија од овие аспекти. Па ако не го направиме ние, со сигурност странците тоа ќе ни го наложат. Така да јас се надевам дека тоа ќе стане секојдневие. И ќе биде наше. Професор доктор Константин Ангеловски, благодариме за гостувањето ова утро. Се гледаме во следна прилика.